Мирис на море, поглед кон бескрајната шир и песок кој ги гали вашите нозе. Токму тоа го посакуваме ова лето. Одмор и релаксација на убава дестинација. Екипата на Бекстејџ ги спакува куферите, ја напушти Македонија на неколку дена и замина онаму каде што рајот вистински постои на земјата. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door. Бугарското црноморско крајбрежје беше нашиот избор. На само 35 километри од Бургас и 90 километри од Варна, на јужниот брег на Црното море се наоѓа најголемиот и најпосетуван ресорт во Бугарија, Сончев брег. Ова место изобилува со над 200 хотели кои што во текот на сезоната го посетуваат голем број на туристи од целиот свет. Она што е важно, поголем број од хотелското сместување на Сончев брег ја нудат опцијата на All Inclusive, во која може да уживате во разновидна храна, спа центри, приватни базени, сѐ она што ви е потребно за релаксација во текот на деновите кои сакате да ги поминете на море. Во близина на Сончев брег се наоѓа и најпосакуваното место за најмладите туристи, Несебар, што поради богатиот ноќен живот, што поради удобноста на сместувањето. Аквапаркот е составен дел скоро на секој хотел овде во Несебар. За оние похрабрите, адреналинската авантура може да започне. How far would you go, go, go to tell a beautiful Сончев брег е омиленото летувалиште на Бугарите, но и на скандинавците и германците кои ги има во најголем број. Хотелски сместувања за секој џеп, од скромни хотели кои секако вклучуваат all inclusive, па сѐ до раскошно луксузни хотелски комплекси. Find out. I tell a beautiful lie every time that I did not open up my mouth. All the same, it's a game, it's a play, it's a war, it's a shame that we're always fighting for. I don't mean to Секако, она нешто што го прави посебен Сончев брег е и раскошната песочна плажа, распослана на црноморското крајбрежје. Златно-жолтиот песок, кој што е во должина од 10 километри и ширина од 100 метри, му дава посебен шмек на Сончев брег. За уживањето да биде целосно, го овозможува миксот на планинскиот и морскиот воздух. Едно од главните обележја на Бугарија како земја е бугарската ружа, која не можеш а да не ја забележиш. Секоја една ботаничка градина од секој хотел шири опоен и карактеристичен мирис. Ружиното масло е три пати поскапо од златото, а есенцијата која се произведува токму во оваа земја е барана во целиот свет. Уживањето на бугарската ривиера беше и со една роденденска причина. Пред точно 26 години на македонска територија е отворена првата приватна туристичка агенција Адриатик Маврово, и која цели 26 години гради туристички релации со Бугарија. Во што се крие тајната на успехот? Многу работа, чесна работа, искрена работа. Со тоа се прави нов круг на пријатели, нов круг на клиенти и нов круг на партнери, како што е овој со кој соработуваме 26 години. Многу е сериозно да се работи, а поготово да се опстане 26 години. Верувајте, ова не е фалба, туку резултат на сериозен и вистински труд. Иванов е цели 42 години во сферата на туризмот. Она што сиве овие години се труди да направи е барем да ја развие свеста за тоа што поседува Македонија и како може да прерасне во туристички атрактивно место. Јас се обидов за 42 години, бидејќи сум работел во така наречени академии на туризмот во бивша Југославија, сериозни туристички агенции како Инек, Спутник и Далмација Турист, бев 5,5 години шеф на престановиштето во Скопје и беа вистински академии за туризам и верувајте, 42 години во сите комори, со сите колеги, поттикнувам, дури понекогаш и расправија и кавга, за нешто да направиме слично како што направиле тие, бидејќи имаме сериозни причини и ние да се поместиме, а имаме материјал и причина за тоа. А во Македонија има индивидуалци во туристичките агенции, ама многу е тешко од нив да направите тим, репрезентација Македонија која ќе игра на куп заедно. Неговиот близок пријател и долгогодишен соработник Бојко Чонков ќе каже: Аз работя с господин Ангел Иванов повече от 20 години, ако трябва да бъда точен, 26 години сме работили с него и за мен е така голямо удоволствие да работя с такива хора като него, честни, почтени. Дори и в най-голямата криза, когато беше войната в Югославия и се разпадна, вашите колеги, с които работех, си издължиха всичките пари до стотинка. Македонските туристи можеби се и најпривилегирани тука во Бугарија, затоа што имаат поинаков третман од другите, но исто така и поголеми попусти. Но Сончев брег е атрактивна дестинација и за Германија, Русија, Англија, скандинавските страни, Полша, Чехословакија, Словакија. Напоследък има доста и румънци. Како луѓе кои долго време се во туризмот, побаравме и стручно мислење. Зошто ова лето Сончев брег треба да се најде на листата потенцијални летни дестинации? Прво, затоа што направија посебни отстапки за македонскиот пазар. Верувајте, за 19 евра all inclusive по лице нема никаде на Балканот во моментот и одгоре на тоа може две деца до 12 години да понесете со себе. Тоа е веќе повеќе од подарок со кој заедно со колегите од Бугарија ќе ја прославиме 26 годишнината на Адриатик Марбл. Вие сами се убедихте колко е красиво, поддържано добре, плажна ивица, такава каквато няма на много места в Европа. Нови хотели, виждате, хубава инфраструктура, чисто, поддржано. Ако го сакате сонцето, во него ќе уживате под чадор и лежалка на некоја од песочните плажи. Денот може да го исполните и со водени активности кои ги нуди ова место, а вечерта да ја завршите во некој бар или дискотека. Неколку дена беше малку да се прошета и да се види сѐ што нуди Сончев брег, но доволно да ви донесеме бранд телевизиска свежина.